Напуштени, заборавени, но потенцијални извори на егзистенција за илјадници семејства. Ова е сликата за необработеното земјиште од овој дел на македонскиот исток. Фактот дека обработливата површина зафаќа само 40,73% од земјоделската површина во Македонија, поточно од 1,2 милиони хектари земјоделски површини, само 0,5 милиони хектари обработлива површина. Земјоделците објаснуваа зошто е ваква состојбата. Моментално се наоѓаме во една тешка состојба, нафтата е поскапена многу, ѓубрето многу, а пченицата и јачменот се без пари. И сето земјиште мислам дека ќе остане. Фармерите нешто ако поработат уште една година и тоа тешко. Неисплатливоста е главната причина зошто земјоделието не е атрактивно за младите. Па младите што не ги привлекува, нема пари. Тоа е најбитното. Пари нема и затоа бегат сите у странство. Статистиката не дава оптимизам. Изразена по жител, обработливата површина во Македонија изнесува само 0,24 хектари. Со тоа сме на неблагодарното второ место по маломерност на обработлива површина по жител во Европа. Пожолтени ридови, троскот, трњe, коров. Ова е сликата на необработеното земјиште во овој дел од македонскиот исток. Експертите велат дека загубите можат да се мерат и во милиони. Се зависи од нивната локација. Доколку во планинските подрачја загубите се малку помали, во низинските подрачја овие, како што и велат експертите, можат да се мерат во милиони. Загрижува и овој факт. За изминатите 27 години од независноста, постојано се намалува обработливата површина. Сега изнесува само 77,7% од површината од 1991 година. На пример, лозјата се намалени на 60,6%, овоштарството на 69,6%. Ова е сигнал дека, коментираа доброупатените во оваа проблематика. Македонското земјоделство мора да развива високопродуктивно производство од интензивни системи: градинарство, овоштарство, лозарство, индустриски култури и висок степен на корени на пасиштата, ако сака да ја задоволи домашната побарувачка и го намали процентот на увоз од досегашниот. Е ставот на професор доктор Борис Анакиев од Земјоделскиот факултет при Скопскиот УКИМ. А во меѓувреме, додека состојбата не се консолидира, пределот ќе е несакана слика од запуштено и обраснато со коров, но плодно земјиште.